Кој ќе добие помош и каква? Владата веќе втора недела поред најавува некакви мерки за ублажување на ценовниот шок, но никој не знае какви. Бизнис заедницата не е консултирана, а граѓаните се збунети за кого ќе важат мерките, дали за сите, или ќе бидат насочени само за ранливите категории. Информирани сме, барем јас од медиумите. Дека ќе има мерки? Да. Значи, влада не е потребна бизнисот? А не можам да ви одговорам на тоа прашање, бидејќи не е моја комуникацијата со владата од страна на комората, така да... Ке мора дополнително да оставите прашање, ке ви одговориме, да. Додека граѓаните чекаат антикризни мерки, цените на речиси сите прехранбени производи се којдневно растат. Ако се суди според изјавите на министрите Бесими и Бектеши, замрзнувањето на цените или пак мерки како во соседна Србија со кои 20 основни животни производи ќе се продаваа за 20 до 40% пониски цени, барем за сега не било опција. Владата набрзо наскоро ќе излезе со деветиот пакет каде што ќе ви се презентира. И у принцип знаете дека не давам изјави пред да тоа стапи официјално пред вас. Тоа што можам денес да ви кажам официјално, за антикризни мерки има 4,55 милиарди денари. Тоа се 75 милиони евра. И додека соседството предлага низа мерки за ублажување на ценовните шокови, нашата влада само анализира без ништо да преземе. Па така минималната потрошувачка кошница од месец во месец постојано расте, а во августа била близу 50.000 денари за едно просечно семејство. Бранот во скапување според економските експерти главно се должи на тоа што земјава нема доволно домашно производство. Според светскиот сајт World Top Imports, Македонија е на 98-то место меѓу 100-те најголеми увозници на млеко. И за тоа лани се одлеале 28,6 милиони долари, што е раст од 32,5% во однос на 2018-та. Во исто време, само лани за увоз на сирење биле потрошени 32,3 милиони долари, што земјава ја става на 83-тото место меѓу 100-ти увозници на овој млечен производ. Државата главно увезува млечни производи од Словенија, Германија, Хрватска, Полска, Србија и Босна. Во меѓувреме, дополнителен удар за граѓаните ќе биде и поскапото ДДВ, кој е дел од даношната реформа за нешто повеќе од 1000 производи.